Каде одат нашите деца, каде се движат малолетните деца, што оправатни за угостителските објекти во кафеаните или кафулињата. Полицијата и родителите се договорија да се стретат на Магнолија, а оттаму во обиколка. Едната од мешаната патрола тргна надвор од градот, во објектите и местата кои се на периферијата, а другата во центарот на Битола. Влегуваа во кафулињата онаму каде што младите се забавуваат, за да видат како се однесуваат, дали пијат алкохол или не. Согласно законот, нивното присуство е дозволено до полноќ, а алкохол воопшто не смеат да добијат. Но полицијата и родителите ги посетија местата кои исто така се интересни за младите, парковите, училиштата и другите собирни места на нивните неформални средби. Целта, како што велат од полицијата, е зголемување на свеста на родителите околу грижата на децата. Не е прв пат да се организираат вакви патроли.